Извештајот одбор донесе одлука да се продолжи со оваа хуманитарна акција за делење на пакети со храна за најзагрозена категорија на граѓани од 10, граѓани пензионери мислам, од 10 до 15.000 денари. Како второ, сакам да кажам дека на оние пензионери кои примаат инвалидска пензија не им следува, затоа што чланарината не ја праќаат во редовното пензионерско друштво, туку тие браат на посебна сметка во инвалидското друштво. И тие што бараат овде кај нас идат со чекчиња да им дадеме, не можеме да им дадеме затоа што не ја плаќа чланарината во редовното друштво. И затоа ќе бидат вратени. Како второ, ако во фамилијата 20 земаат пензија или другиот е вработен, немаат право на хуманитарна помош и не можеме да им даеме такви пакети. Затоа апелирам до сите пензионери совесно и одговорно да се однесуваат, затоа што во овие услови на живот треба да им даеме стварно на загрозените пензионери и да не ги оштетиме со тоа. Сепак они да ги прематаат. Како да кажам, хуманитарна помош. Ке има ли втор циклус и кога ќе се спроведе? Во кој период? Во периодот ни одлично е прашањето и сакам тоа да го кажам дека средствата материјални се даваат од редовната чланарина што се слева во пензионерското од пензионерите и таа чланарина ние фактички му ја повраќаме, што се вика народски од нив за нив, од нивните средства уплатени, ние ги даваме овие пакети. Тие пари што се слеваат, што се збираат и ги даваме колку толку во услови на тежок живот, економски услови и со пораст на цени, колку толку да можеме да им помогнеме на таа категорија на граѓани и односно пензионери. Зошто се одлучивте на ваков чекор да давате хуманитарна помош, бидејќи сепак се работи за голем опфат на финансиско-материјални средства и од кои извори ќе бидат покриени овие средства? Значи, овие средства, рековме ги збираме од чланарината пензионерите и никој не ни помога, тие се со самите чланарини, само и исклучиво средства на финансиско-материјалните средства се од Сдружениот. Нити тука ни помога државата, нити локалната самоуправа. Тие се само средства од Сдружениот пензионери. Само од нив ги даваме паз за нив. Што ќе им препорачате на пензионерите? Сакам да ја препорачам на пензионерите дека да не подлегнуваат на некои невистините, дезинформации и лаги од поединци или групации кои ги шираат, лажно не представуваат дека сме давале на овој, на оние. Ние исклучиво се водиме според правилникот што го имаме тука зацртано и правилата наши, така да хуманитарната помош само според статутот и правилникот за распределба ја вршиме. Друго сакам да кажам дека дистрибуцијата на овие пакети ја врши маркетот ТД или ТД маркетот, кој го избравме како најболен помнувач во цените и во оваа прилика сакам да ми укажам една голема благодарност и за метаморшна соработка во вториот циклус. И уште на крајот сакам да ги поздравам сите пензионери и посакувам добро здравје и секогаш ќе бидам на нивната страна, секогаш ќе имаат нашата и мојата поддршка во секое време за нивните потреби, затоа што ние постоиме заради нив и они нас не имаат доверба во нас. Затоа и не ги избрале како раководство на ова пензионерско друштво.